Пред почетокот на седницата на пратениците им се обрати председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен во обид да објасни зошто е важен францускиот предлог. Но незиниот говор предизвика негодување кај опозицијата. Тамара Гранчаровска е исто така во собранието и го следеше обраќањето на фон дер Лајен. Тамара, како помина незиниот говор? Како беше дочекан од пратениците? Марија, траеше 20-тина минути говорот на фон дер Лајен и се пренесуваше на Собранискиот канал, каде што за волја на вистината тонот од салата беше речиси на нула. Не можеше да се слушне што се случува во салата. Она што можеше да се види на екраните беа транспаренти, дури беше еден ставен она со што протестира опозицијата деновиве транспарентот, а не на говорницата каде што се обраќаше фон дер Лајен, и на моментите кога се уклучуваше тонот на аплаузот кога таа зборуваше за македонскиот јазик, можеше да се слушнат извици предавници. Толку беше она што можеше да се слушне надвор од салата, камерите не им беше дозволено да бидат внатре, така да што точно атмосферата ќе мора да ја пренесат оние кои беа внатре. За јавноста, тонот од собраниската седница беше на нула, освен преводот на преведувачката која преведуваше фон дер Лајен. Инаку, она таа испрати неколку пораки во 20 минутниот говор, меѓу кои дека Македонија е пред одлука која сонот за Европската унија ќе го направи реалност, дека е пред историска одлука, но тие само незина македонска одлука дали ќе го прифати ревидираниот, како што рече фон дер Лајен, француски предлог за преговарачката рамка. Пораката беше и дека Македонија треба да биде во Европската унија, дека Европската унија не е цела без Македонија. Но она што, како што и реков, имаше стоечки аплауз за фон дер Лајен, беше пораката која испрати во делот на македонскиот јазик, каде што кажа дека ги слушнала загрижностите и забелешките во тој контекст и порача дека македонскиот јазик е ваш и ние ви го гарантираме. Но предлагам да слушнеме од овој дел од обраќањето на фон дер Лајен, каде што единствено можеше слушне и атмосферата во салата. Почитувани македонци, внимателно слушав. Слушав загрижеността во однос на македонскиот јазик и идентитетот. Нема сомнеш дека македонскиот јазик е ваш јазик. Ќе го повторам тоа, нема сомнеш. Нема сомнеш дека македонскиот јазик е ваш јазик. И ние целосно го почитуваме тоа. Затоа, во ревидираниот предлог стои македонски јазик без квалификација од Европската унија. Предлогот го почитува исто така и вашиот национален идентитет. Принципот на самоидентификација е особено важен за секој од нас. Може да сметате на мене, како председател на Европската комисија, дека ќе се осигурам процесот за пристапување да строго ги почитува европските принципи и стандарди.
Инаку, фон дер Лајен денеска зборуваше и за историјатот на македонското пристапување во Европската унија и ги спомена 13-те препораки за старт на преговорите, за кои рече дека доколку земјава го направи клучниот чекор и ја прифати преговарачката рамка, меѓувладината конференција би можела да се одржи уште идната недела и старт на скринингот, но при тоа испрати порак дека промената на уставот ќе биде тој кој ќе ја заврши почетната фаза од преговорите, при тоа испрати и порака околу поточно ја расчисти од страна на Европската комисија дилемата околу билатералните историските прашања дали ќе бидат дел од преговорите. Предлагам да слушнеме ова изјава на фон дер Лајен. Измената на вашиот устав за унапредување на основните права ќе ја зајакне вашата посветеност на овие вредности. И тогаш ова автоматски ќе ја заврши почетната фаза на преговорите. Тоа подразбира друга меѓувладена конференција без дополнителна одлука. Дозволете да ве уверам уште еднаш. Билатералните прашања, како што е толкувањето на историјата, не се услов во пристапните преговори. Инако фон дер Лајен, која денеска дојде, имаше средба со премиерот Ковачевски, со председателот Стево Пендаровски, со првиот човек на собранието Тала Џафери, се виде и со лидерот на опозицијската ВМРО ДПМН е веднаш по обраќањето во собранието. По средбата Мицкоски излезе и даде изјава за медиумите, каде што ги повтори барањата на ВМРО ДПМН, без кој нема да даде согласност за преговарачка рамка ниту за уставни измени, но не сакаше да каже што му кажала фон дер Лајен кога и ги соопштил ставовите на ВМРО ДПМН, рече да ја прашате неа за тоа каков е незиниот став. За тоа што и порачал Мицкоски, поточно делегацијата на ВМРО ДПМН на фон дер Лајен, предлагам да слушнеме од неговата изјава. Првата дилема и првиот став кој што ВМРО ДПМН го изнесе на таа седба е дали според документот и у камон позичен, односно Европски став на Европската унија, членот 11, ги започнуваме преговорите сега, веднаш, или пак кога ќе дојде до промена на устав. Втората дилема која што имаме, второто прашање е дека денојове ќе биде подпишан документ кој што се нарекува протокол, а во тој документ кој што се нарекува протокол ќе се зборува за се, само нема да се зборува за владење на право, борба против криминал и корупција, подобра економија, по-квалитетно здравство, по-компетитивно образование. И третото прашање, за кое што имам исто така дилема, дека АКИТО или преговорачката рамка ќе биде преведена на македонски јазик, но бугарската страна ќе даде еднострана изјава со тоа како таа го гледа македонскиот јазик. Фон дер Лајен денеска дојде во Скопје, се обрати во собранието, не одржа пресконференција, не одговараше на новинарски прашања и на дилемите кои ги има јавноста во изминатиот период околу СЕО, на што се одржи преговарачката рамка. Инаку таа, освен за јазикот, на крај само се одјави во собранието со зборовите на македонски ви благодарам. Тоа беше се од фон дер Лајен денеска. Таа замина, а проследницата, еве како што слушавме претходно, за расправата за францускиот предлог, за која таа дојде да го брани, се уште не е започната.